Политичката партија Левица учествуваше во целиот процес на договарање на овој закон. Цело време. Им беа прифатени сите забелешки. Се што побараа. Додуше, нивниот главен фокус беше на финансирањето на кампањата. Се што побараа им беше прифатено. Усогласено беше со сите кои што преговараа. Впрочем, има и записници. Има и записници. Сега ние не можеме едно да збориме позади завеса, а друго да правиме пред завеса. Проблемот каде настана? Кога политичката партија Левица рече: „А ние нема да се потпишеме, вие потпишете се, ние еве нема да правиме филибастеринг, вие слободно гласајте го и така да помине.“ Со тоа каква порака испраќаат? Ние добивме тоа што сакаме, работевме цело време најлицемерно, сега откажуваме за да се прикажеме, еве, пред оние кои што нас не поддржуваат, демек, еве, ние сме тврдокорните, Робеспиерови некои следбеници или не знам што, а во суштина како мачиња се си прифатија за време на дебатата. Тоа е таа лицемерна политика која што континуирано оваа политичка партија ја води.